Sedete, ljudje, sedete, more, ej, sedi. Sedi. Кој тоа рече дека во Македонија луѓето се иселиле? Не, не. Значи, допред неколку години не собираше универзална сала. Сега Борис Трајковски не собира, бе. Ама не е тоа дека дојде живот во Македонија, бе, за тоа. Не, не, се, па дојде, не, значи, разбираш. Дојде не живот во Македонија. Карти порано се нарачува. 2, 4, 6, кој колку може. А сега по една чудна бројка, по една чудна прогресија. 3, 6, 9 карти. Знам на некој не име смешно, разбирам. И не го разбирам. Што е бе тоа 3, 6, 9? Што е тоа? Не, тоа... Чек, ја мисля прво дека е старт некој, нели? 3, 6, 9, старт! Викам, не, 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 чекай. Ако е старт, онда ке 3, 4, сад! Нали, повече? Сад. Добро, може да биде 3, 4, за позор и пол сад! Али сад имаш на крај обавезно. Сад мора да ти одобри кога ти да стартуваш. Не, не. Викам, чекай, мат. Да не е некоја збир, да не е некој збир. 3 + 6 + 9 е 18. Викам, 18 години! Замислат 18 години да тераат. Не, после викам, не, 3, 6, да не е 18 месеци, бе. Али добро, да не се плашат. Не се плашат. Нема да боли, не се секирате. После 12 години нема да ве боли. Немајте гајде. Три... Ето тоа да. 3, 6, 9. Што е, бе, викам тоа 3, 6, 9, майко? Што? 3, 6, викам, чекай, тројката помина. Значи, тројката ја поминавме. И ништо не осетивме, майко. Мислам, ништо не... Дуле, ни да ме такне. Добро, може амстердамската тројка, она може има осетено, но тоа не е битно. Значи, ништо не осетив у тројка 3-6-9, викам, чекай, а у 6-9-ката сега треба да се покажем. Остана 6-9. У 6-9 знаете како е, да не се правиме на удрени, знаеме сите како е у 6-9. Значи, колку ти на него, толку он на тебе. Значи, тоа не остана. И си викам, какви сме ние у 6-9, највише ќе се покажеме, а нема да ни узвратат толку, значи мора да има реципроцитет. 3-6-9, тоа ми те... И после викам, чекај ме, мајко му, ние моравме оваа златна бубамара, оваа година да направиме овде во Борис Трајковски. Мораше така да се случи. Зашто? Да не се степаат. Да бидат далеко, едните се високо горе, другите се високо горе, да нема тепачка. Иначе ќе се степаат. Ќе биде опасно. Да немате, дечко, трни го, овој сталак носи. Трни го сталакот, овој од камер. Трни го сталакот ти бе таму. Трни го сталакот, некој ќе му текне, некој ќе му расцепи глава. Трни го сталакот. Трни го. Трни го. Трни го. Трни го. Трегни го! Што е ова, бе? Со овој сталак може да тепаш до Ѓорче. Што ти е тебе? Трегни го ова, бе! Ќе се испотепаат. Ќе... И да ви кажам, на толку ќутек, па не им иде памет. Само бе... Ке ве молам, ако се степате, да не ме удиреш ке што ми е келевицата. Удри ме у густото помалце да ме боли. Со големото, молим те мене да не ме удиреш со големото. Не ми иде памет.
Ја па да ви кажам, која беше тепачката, не бев тука, бев у странство. Сериозно, не бев тука. И гледам на телевизија. И гледам на телевизија, иде, нешто се тепат. И пишува доле, инаугурација. Викам, ова, значи, о инаугурација, они доаѓаат на власт и ги тепаат. Ова треба да се задржи, викам, како традиција да се биде. Зошто не е? Ама ја не знам, не, ја не бев тука. У странство бе. Странска телевизија, на странски букви пишува, ништо не разбира. Гледам некој се тепа, инаугурација, викам, чиме инаугурација, вајда тоа е да те инаугурираат у ќош. И они ги инаугурираат у ќош. И викам, овие најверојатно имаат исклучено климата, и за тоа овие мораше да ги отворат вратите. Да има... Како се вика тоа? Цук. Да има цук, што би рекле антички македонци, да има цук, ги отворија некои вратит. И после ги обвинуваат. И што да умрат, викам натре. Бра, да отвори врата да се смени климата, разбираш? И овие у ќош ја држат климата. Далинското од климата. Овие од оваму не може да дишат. Ама ја го гледам тоа на странска телевизија, така ми изгледа, викам. И овие овако ми кажат, дај го далинското! А вој му вика, дај ја фотелјата! Он памовик, да го да не ретко тоа. И они, учош како се, а едната клима тука работи. И они под климата се ладат. И како се ладат под климата, не може да иде. И мојот градоначалник Максо се изнервира. Шефа, ја не може да издржам, завръчи се. И се па рукави. Шефа, ја ќе го направил с кратки рукави. Шефе, дај ми гадалинско, нека го даде фотелју. Дека е фотелјата. Ојка, дај ми гадалинско, дај ми го. И ој како ја држаше фотелјата. Јаве ти го фотелја и му расцепи главу с фотелју. Удари му се главу от фотелју. Е, тоа се случи. Ете, тоа се случи. После разбрав што се случило. Ама не бев тука. Шори Мерцедес имав, отидов му странство. Сега не може да продадам Мерцедесот. И стварно, за тоа не ни иде опечкувате. Мора Мерцедесот да го продаде. Ако го продадеме Мерцедесот, влегуваме НАТО, пакт, Марс пакт, Јупитер пакт, само да го продаваме Мерцедес. Баксус, баксус. Знаеш кога ти стои баксус дома? Е, баксус ти стои дома. Значи, како не може да го продават Мерцедес? Па толку ли не може да направат еден оглас, бе? Толку ли нема некој советник за оглас? Значи, толку советници има селна влада, ма 450 советници, за оглас нема. Совету, фала ти, дешко, вие се знам кој аплаудира, не тачно знам кој аплаудира, али тоа не е проблем, пошто тоа е тоа, знаеш, дебата се случува, не може да се степаат, у средината се случува народ. Не може да го продадат Мерцедес. Значи, нема советник за Мерцедес. Да го, па стај оглас некоја мајко. У огласи да го стаеш ке го продаваш. Значи, ништо не разбира, бе. Не бе, не ми бе, малце чутеке, малце е, слушай. Слушай ме дека е малце. А знам дека мора да се продаде, ама ти да го продадеш, тој Мерцедес,
Она пришла огласник да е. Она пришла огласникот да излезе во убаво сликано, све да е напред школата, да закачиш на лаква. Па не се кажува одма цена на огласник да е. Цена по договор. Или цена у инбокс. Така се става огласник, не се... И плюс, еве, ја да видам. Ја рекам, ја се занимавам со коли со предпродажба ово. Викам, ајме, ја ќе го продаваме. Како на некој што сака да го купи, ја да му кажам, супер е или да го лажам, стандарт лагата е, знаете која е, баба го возела. Како да му кажам, која сите на телевизија видовме, дека мачки го лазеле. Па се покажува ли така кола што сакаш да ја продадеш? Мачки што ја лазеле. Глупост. Не ми се верува. Ама треба да чекате малце. Колку кошта бе тој Мерцедес? 600.000 евра, така? Сте возеле нешто такво? Не, сте. Не, тоа не, тоа е нормално. 600.000 евра. Тој Мерцедес можел да кошта 1.000.000 евра. Значи ние сме платиле 600. 400.000 евра сме чист чар. Чист. Ако го продадеме уште 200 и нешто. Значи тоа е 600.000 евра од џеп жглаб. И тоа е штедење според некои што сакаат да спроведат штедење, штеди вака, штеди онака, сега да не ги именуваме, тоа е штедење, така ли? Така се штеди бе. Ете така се штеди. Значи на пример еве на стадион според него на стадион тревата не мора да се овакв, да се шиша. Тоа е трошок. Крави ќе пуштиме, ем кравите се напасени. Ако згазнеш на некој лајно, Роналдо ако дојде згазна некој лајно, ќе му даеме папучи од чик век, ќе се овакво, нема проблеми. Така. Според него штедење е исто, што имаме жена да носи 9 месеци дете. Има 5 да го носи. 5 нека го носи, другото нека се тера сама, нека се плати. Ама тоа не е најбитно. Друго ми беше мене муабет. Мерцедес. Така ли се продава? Се става ли цена, бе? Бе, не става цена. Цена е по договор. Ти се јавува тој и чекаш да се излета он. До Мерцедес им дошло. Не бе, малце чути. Ама така се штеди. Знаеш, пошто у Данска, знаеш, нели, у Данска, која ќе заштедиш? Кој си знае, си се? Нели, Данска? Значи, до Мерцедес им дошло. Оно, тече архив, тече МНТ, тече све. Нив до Мерцедес им дошло, бе. Е, него архив тече. Ело, целата историја истече, бе. Цела историја тече, се фрли во вардарот, му се вртеше у главата, од болки или не знам од што, се фрли во вардарот, цела историја истече, Мерцедес. Оно све отиде у дјавол. И многу битна работа. Добро, кај нас у МНТ тече. Тоа не е ни битно. Ама кај нас не тече, него капе. Али знаете дека ние сме љубители на добрата капка. Тоа не е ни битно. Него у архив и у тој музеј таму што тече, бе. Значи, не тече. Сите се жалат. Прво, сите се жалат дека многу тече. Чекам от се. Па направи го, бе, да му ебам. Значи, ке испадне, ние што направивме, вие не може да реновирате, бе. Направи го. Што не, и плюс, не тече, исто така капе. И они ставиле кофе, кај што капе. Значи, тоа е систем капка по капка и таму треба да ставиш, све ке да ставиш. Зашто капе? Зашто? Е погрешена работата. Тоа е уствари од субвенција за земјоделие, систем капка по капка, и е инсталиран у државен архив и... историјат, како се вика, музеј на историја на Република Македонија. И тука е ставено систем капка по капка, тука да се стави овакво. А лозјата и овакво и нивите дихтаат, не ни капе таму. И гледаш дека тука капе, све измешано.
тука капе, а у лозията е ставен црвен тепих. Кой га украде тепихче от архив на Република Македония? Ли га стави у лойзе? Не, не, да зна, да га врати, одма да га врати. Значи, нема проблем, снимките се тука, а джабе ги бриши. iCloud ќе му врати, да знае. iCloud гледа, не Господ, iCloud гледа, снимките се горе на iCloud, джабе ги брише. Да га врати ети сонче, што га стави црвено у лойзе. Све е измешно. Све се измеша, мајко. Еве, сега гледам, се гради доверба. Само да се гради нешто, бе, мајко. Се гради доверба со името, со односите со Грција и со Бугари. Па ја гледам овдека сите објекти се стопирани. Па мајсторите се тамо у Грчка. Града доверба. Они не знаат со кого си фатиле работа. Сега која ќе им убутаме све, и пални, и панорамско, све у Грчка ќе отиде тоа. Значи, они не, значи, дуп, губ, муп, све ке, значи, не зна се око, сега треба да се дислоцирале овакво галиите. Да бе, века, много битна работа, стварно. Не да ги дислоцира, да им ги пушти бе надоле. Вера, љубов, надеж и на Веста Петрушевска колата, да ја пуштиме надоле. Весна, ја пушти колата. Ја викам, што е работала? Доаѓам и викам, леле, кој фрли кола у Вардер? Разбирам, ѓубре да фрла, пластика. Тоа е најнормална работа. Да фрлаш ѓубре и пластика у Вардер. Тоа е најнормално. Да се помочеш у Вардер, тоа е најнормално. У маглата ли се изгуби, викам, да фрлаш? Кој фрли кола? Кој масо коли, бе? И после гледам кола жута дреч, викам, леле, ова е некој нов проект, некоја нова инсталација, си јебав на мајката. Сеја тоа ли им текна? И после Весна, в ствари, сакала да ја повлече галијата со колата. Да помогне, бе, да помогне. И треба да им ги пуштиме сите галии надоле. Знаеш, све поклони, све да отиде надоле. Три галии се, четврта, да им пуштиме лажен цепелин. Лажна галија. Столе, те поздравам. Една лажна галија да им пуштиме. Не, ја знам дека сите ќе знаат, Столе. Ама, знаеш, лажна галија, која влагаат галиите по Вардару Грчка, ние цепелин одгоре, инвестин Македонија да им го пуштиме, нема да знаат кај се. А у галијата, знаеш што ќе има? Само мајстори од Паланка. Од Паланка мајсторите само да ги пуштиме вака. Шак, чак, кога ќе фатат да градат таму. Знаете што ќе ми гради? Дуп, губ, све ќе им смениме, преку ноќ у тоа камповите све се мајсторите сменети, од Сабајле стануваш околу Солун цела населба. Како се вика? Доверба. Абе, како ме, нели добар бе? Абе, но за нас тоа е добар, ба. Веруј ми дека ќе ти изгледа многу ба населба. Што сакаат они? Лептокарија да им изградим. Ето, тоа се наши мајстори бе од Паланка. Нека го овие што го градат автопатот на кај Охрид, кинези бе. Ќе го погодат, мислам, од... Ти, тоа са те опати, ом? Нам, валја се договарале така. Ти, но, но, како се договориле со наши не разбирам. Ти, но, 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 но,
Ti të mështë të në këtë I go pro mashin. Alo, kines dhe ti gradi autoput. Kines kjo të zitë ushte në e zavrshim. One i grada. I toa ne e problem. Zashto odna da pljukate ovo? Prugata na kaj Sofia završena je? Ne. Prugata na kaj Sofia, na kaj Čustendil, pred 20 godini, e posadena. I ona treba da izrasne. To je specijalna pruga. Isto je autopatot. On je napravljen kao kineski dzid, kriv, promašeni. Sega se čeka dobar došt, pošto je kinesko, ke se sobere i samo ke se ispravi. I što se tiče Mercedesot, ja bi go rental samo za patni troškovi. Koji saka da se vozi? E, ti be, braće, Mercedes. Za mjesec dana ke go izvadam, ne. Kako izvadam za mjesec dana? Pa to je sve isto, be. Patni troškovi bili isti, be. To site se že su i bonela, be. Ne mi se vero. Ne mi se vero. Eto. I... Името, стигнавме до името. Све е стопирано за сите да можат да дојдат на Бубамара одека. Вечерва и името. И да го менјаме, да не го менјаме. Чека бе, викам. А ние како се викаме себе? Сега, како виц. Ние сега се викаме како виц. Бивша република на една бивша Југословенска, која што е бивша република пред 20 и нешто години, која што вака и вака, република Македонија. И они сакаат име за севкупна употреба меѓународните односи кои што сите ќе употребуваат. Па така треба да се викаме. А името звучи како, како тема за магистерска кај нас. Многу е објаснително. Ја викам, треба да се вика, нели? Бивш, значи. Бивша Македонска република на една бивша Југославија која што пред 20-ти некој. Ние треба, знаеш како се вика? Све да име објасниме. Република бивша која што пред 2300 години Александар тргнама не успеа, потоа дојдоа римјаните ја обезбеди, ја фатија овдека ја освоија, потоа дојдоа византиците, тие владеа со Македонија, република у која што потоа дојдоа словените, цар Самуил, бугарите се измешаа, не знаеа кој е кој, дојдоа 45-та година комунистите, вака ја крстина СРМ, а потоа таа република Македонија 91-ва година дојдоа ја крадеше кој ќе стигне 98 година многу испокрада 2001 година направи една фиктивна војна после дојдоа едни дипломати кои што рекоа ние поише ќе крадеме а вие дојде малцата кој сака да краде со нас 2011 година ние ќе ја крадеме и јебаа мајката Република Македонија. Така треба да се ако сакаат објаснувачко име за севкупна употреба, така треба да се викаме. Така ли? Реп, уште еднаш. Да повторим. Замислете ги, господинот Раул ги вика на тайм-аут нашите шампиони. Нема објаснување, него тоа што е платен од јавна администрација, тоа што вика, за кого? И он им вика, за кого? И они викаат, за Република Македонија што пред 2300 години дојде цар Самуил, овакво, дојде 45-та година, овие се овакво, од овамо отидо, овие краде и ева мајката на Република Македонија. Ајмо! Нема тајм-аут! Затоа, добре дојдовте на златна Бубамара на популярноста и од мене во република која што... Тоа е много.
Следното наше име кое што треба да го најавам, всушност, а требаше кратко да го најавам, ова нема везе, дали сум 30 минути од дека на сцена. Сум го најавувал неколку пати и секогаш сум смислувал најава и никогаш не сум можел да смислам толку голема најава и толку големи зборови да смислам колку што се неговите песни, неговите солажи, неговиот бенд и неговите текстови. Ве молам, огромен аплауз за маестро Владко Стефановски! Добро вечер.